Според постоечкиот закон, кој сѐ уште важи за специјалното јавно обвинителство, тие треба да ни ги предадат. Доколку не ни ги предадат, ние, според тој закон, не можеме да ги бараме и да ги превземеме. Колку доделената прислушуваните разговори да бидат докази, ваши докази, ќе не можете да ги користите. Доколку ги работите овие истраги и предмети. Зошто? Така и тврдењето на дел од експертската јавност и дел од Врховниот суд. Вака, доколку се сеќавате, кога тие снимки беа предложени како доказ од страна на СЈО, судот првостепениот ги одби, не ги прифати, но по одлука на апелациониот суд, тие станаа докази во предметите. Нема зошто таа одлука да не важи. Не е битно кој постапува по предметот и кое обвинителство. Сите сме обвинители. И одлука на суд е одлука на суд. Вашето мислење е спротивставено на досегашните изјави и на адвокатот, и од Врховен суд, и од другите правници. Видете, тоа е мое мислење. А доколку ни ги предадат предметите и почнеме да постапуваме, ќе видиме што ќе се случи. Тоа е за сите предмети кои што се преземени од кај вас или и за истрагите кои што тие ги отвориле, а не се врз основа на, да речеме, одбиени кривични пријави од вашето обвинителство? Се работи за предмети кои се превземани и од кај нас, и за кои тие повеле истрага после истекувањето на рокот за подигнување на обвиненија.